Средното стручно општинско училиште „Коле Неделковски“ доби нов систем за греење и ладење на спортската сала. Системот од денеска официјално е ставен во функција. Проектот се реализира преку проектот за меѓуетничка интеграција во образованието, поддржан од страна на УСАИД и локалната самоуправа. Има многу да се зборува, меѓутоа во кратки црти, како што спомна и градоначалникот, како што објасни, во спортската сала имаме комплетно нов систем за греење, систем за ладење, односно вентилација, кои што се веќе поставени, проверени, функционираат. Сакам да искористам оваа можност да изразам јавна благодарност на УСАИД, јавна благодарност на градоначалникот на општина Велес, кој што несебично и без двоумење се вклучи во учеството на реализација на проектот со финансиски средства. Од општина Велес велат дека преку реализацијата на проектот за промена на системот за греење и ладење, значително се подобруваат условите за спортски активности. Според градоначалникот Чадиев, „Коле Неделковски“ со промената на системот и реконструкцијата доби една од најдобро опремените спортски сали во градот. Вели дека општината и во иднина ќе продолжи да ги поддржува активностите кои се во насока на подобрување на условите за изведување на наставата во сите училишта. Се намести цел систем, значи, за топловодно, односно систем за греење, систем за ладење, реконструкција натрешна на салата и со сите овие работи, оваа училишна сала е една од најдобрите училишни сали опремени во нашиот град. Тоа значи дека во наредниот период учениците не ќе мораат да се грижат околу одржувањето за топлината, не ќе мора и рекреативците да се грижат. Во секој случај, заеднички со реконструкцијата на фасадата, со овој топловоден систем и систем за ладење што го вградивме, постигнуваме висок степен на заштеда, тоа значи дека продолжуваме со инвестициите во образованието и понатаму. Целокупната инвестиција за реализација на овој проект изнесува 26.000 евра. Инаку во средното училиште во рамки на одбележувањето на патрониот празник денеска се одржа и саем на храна. Истиот се реализира под мотото „Вкусот не спојува“, а учениците претставија најразлични специјалитети карактеристични за повеќе етнички заедници.